Индискиот конгломерат Tata Motors преговара со британската влада за пакет за поддршка за изградба на голема фабрика за батерии за електрични возила. Властите засега молчат за текот на разговорите, но јасно е дека ќе мора широко да го одврзаат кесето, бидејќи од оваа фабрика директно зависи иднината и на работниците во производствените погони на Jaguar и Land Rover. Од Тата се оптимисти и истакнуваат дека отворањето на фабриката ќе креира нови 9000 работни места, но додаваат и дека ако преговорите не успеат, како резервна варијанта ја имаат Шпанија. Висината на инвестицијата не е објавена, но се дознава дека Индиците бараат 500 милиони фунти, додека државата е подготвена да додели само 60 одсто од таа сума.